Ajde, paviš. Uti ne oči. Ajde aplauz. Аз се качвам, бе. Не съм невеста на камера. Масата стои.
на Сојузот за иднината, кој ги промовира кандидатите и членовите на Советот на општината Градско, заедно со кандидатот за градоначалник. Драги сограѓани и гости, чест и задоволство ми представува да ги представам и да ги повикам кандидатите за советници на општина Градско. Ве молам да ги поздравиме со аплауз. Слободан Бошков. Ефик Мусов. Госпоѓа Маја Миленко. Гости, почитувам председателя на Социјалдемократскиот сојуз на општина Градско, а воедно и наш кандидат за градоначалник на Сојузот за иднината. Почитувани симпатизери и истомисленици, мои драги сограѓани, добро вечер! Чест ми е што сега ве гледам во ваков голем број. Број кој што на 24 март ни ветува сигурна победа на
села. Тука е водоснабдувањето во Грацко, амбулантата во село Веничани, која што отворена пред 15 години, а веќе 5 години воопшто не работи. Мостот во села Ногаевци 2,5 години е ставен на тапет и се уште се разгледува. Водовод и канализација во село Добрат и се уште нема, иако живееме во 21. век. Палуѓе! Доста ни е оддавање на лажна надеж и празни ветувања. Ајде да размислиме со бистри глави и чисто срце и да им покажеме дека ние може да успееме во тоа. Да не подгледнуваме на притисоци и закани. На 24 март да го избереме вистинскиот човек за тоа. Да го избереме нашиот кандидат за градоначалник. И кандидатите за членови на советничката листа на Сојузот за иднината. А сега со громогласен аплауз да го поздравиме председателот на општинската организација на СДСМ. Драги суграѓани, мои близки соработници и партиски активисти, почитувани гости, мои грачани, добра вечер и добре дојдовте на промоцијата на мојата програма за градоначалник и листа на советници за нашето градско. Добре дојдовте на настан, кој е почеток на падот и крајот на 13-те години мизерија и фамилијарно. Почитувани присутни, докажавме и покажавме во изминатите неколку години. Покрај компетентноста, посветеноста и одговорноста, постои изграден систем на вредности за општо добро, кој сите за нас мора да го почитуваме и е единствениот начин по кој што треба да се работи. И сите наши проекти и активности имаат поедна точка токму од тоа општо добро. Политиката на новото реформирано СДСМ градско е политика во која трудот секогаш се вреднува, а резултат од ваквата метода е видлив. Тоа го знаат моите соработници, а резултат на тоа сум и јас, исправен гордо, барајќи ја вашата поддршка за да докажеме дека навистина може искрено, честно и посветено да се постигнуваат нови победи за нашето градско. Сограѓани од општина Градско, денес стојќи пред вас ја барам вашата поддршка, но не само за мене и листата на СДСМ Градско за членови на Сојет на општината, но да ве подсетам
дека ние сме поразлични од другите. Ние не притискаме, ние не ветуваме, ние не уценуваме, ние не подкупуваме са пари, за да го нарушиме вашето достоинство и спокој. Искреност, сплотеност, честност и трудолюбивостта се она што не прави поразлични од другите и необедени да се бориме за доброто, развојот и духот на нашето градско и доброто на идните генерации. Едноставно е модерна, економски развиена општина. Јас ја имам визијата и сон токму за таква општина, која и пред оваа кандидатура беше основа да се создаде тим околу мене, тим на луѓе, кои посветени ден и ноќ ја надградуваа таа идеја и напорно работеа за можноста на низината реализација. Тим кој е подготвен да одговори максимално на овој предизвик, затоа што се работи за нашето градско, за нашата и за вашата судбина, за судбината на идните генерации. Јас, Љупче Иванов, истиот Љупче, кој беше професор на дел од вас, кој беше професор на вашите деца, кога ги направивме успесите со фудбалскиот клуб од основното училиште Дамај Груев, на државните првенства и јуниор куповите организирани во тоа време. Истиот Љупче, кој заедно со дел од вас создадовме успешен тип на фудбалскиот клуб Локомотива, на кој тогашното, а и сегашното раководство во заминување не му даде доволна шанса да ги покаже своите квалитети. Љупче од трафиката кај детка Радмила, Љупче кој своето детство го помина по линијата на Кула и Брегалница, работејќи земјоделие заедно со своето семејство. Последните 2 години ги откупуваше и вашите земјоделски производи. Многумина од вас ќе се запрашаат како, кога од општината е останато само блокирана сметка по која градско стана препознатливо и споменувано по медиумите во нашата република. Знам само еден одговор. Работа, волја и посветеност. Да се биде градоначалник на градско е голема чест, а уште поголема одговорност. Ќе бидам градоначалник на сите граѓани, без разлика на вашата етничка, верска, политичка, полова, старосна или социјална припадност. Должноста ќе ја извршувам одговорно, честно, достоинствено и со голема посветеност. Заедно со вас, со членовите на Советот, со вработените во општинската администрација и локалните јавни установи. Во партнерство со Сдруженијата на граѓани и стопанственици ќе направиме многу за да го подобриме квалитетот на животот. Секогаш моето настојување ќе биде да направиме повеќе и подобро за градско, за мојата општина каде што живеам и пораснав со вас. Програмата за мојот 4-годишен мандат ја изготвила врз основа на вашите и мои реални идеи за подобар живот во нашата општина. Дел од проблемите кои ќе се обидиме да ги решиме наредните 4 години се: решавање на проблемот со дотор на водата за пиење и низиниот квалитет со цел континуирано снабдување со здрава и исправна вода за пиење во градско. Подобрување на изфрлањето на сметот, расчистување на речното корито на реката Вардар и дивите депонии околу неа, до асфалтирање на сите улици во градско, уредување на тротоарите и изградба таму каде што ги нема, подобрување на условите на патиштата кои водат до обработливите земјоделски површини Кула и Брегалница и патот Оранжери и Уланци, лежачки полицајци за регулирање на сообраќајот,
на регионалниот пат и сите улици низ градско и останалите населени места на кои се вози со голема брзина, со што ќе се зголеми безбедноста на сите граѓани. Сообраќајно решение за тешките товарни возила кој ќе овозможи непречено функционирање на сообраќајот и ќе се отстранат појавите за автобуските стојалишта бидат блокирани од паркираните товарни возила, со што се загрозува сигурноста на останатите учесници во сообраќајот, се извинувам. Реконструкција на мостот на реката Вардар кај Уланци, снабдување со чиста и здрава вода за пиење, средување на главните улици во Уланци и подобрување на уличното осветлување, ставање во функција на канализационата мрежа и неизина доизградба да сите жители на Виничани ги почистуваат придобивките од неа. Разчистување и уредување на коритото на реката Свеќанска, која поминува низ Виничани, и отстранувањето на дивите депонии. Континуирано собирање на сметот во Виничани. Обезбедување на континуирана здравствена заштита од матичен лекар во амбулантата во Виничани. Подобрување на снабдувањето со вода за пиење до сите куќи, вклучително и горните мала. Обезбедување со индустријска вода за Виничани. Средување на сите улици, средување и доизградба на мрежата за улично осветлување во Виничани. Ставање во функција на канализационата мрежа и регулирање на нејзините истеци во водоврати. Разчистување на дивите депонии и континуирано собирање на сметот. Поставување устава урбана опрема, средување на улиците низ водоврати, асфалтирање на школското игралиште. Средување и доизградба на мрежата за улично осветлување и постојано неизино функционирање. Обезбедување на нов извор и трајно решавање на проблемот со вода за пиење во водоврат. Обезбедување на чиста и здрава вода за пиење во населените стопанство, средување на улиците низ стопанство, асфалтирање на патот до стопанството и нивно осветлување, расчистување на дивите депонии и ставање во функција на канализациона мрежа во стопанството, средување на улиците во Кичуварење и асфалтирање на главната улица Ногаевски пат, санација на паркот во Долноградско, средување и доизградба на мрежата за улично осветлување во Долноградско и патот бензинска пумпа Црква Свети Ѓорѓија, асфалтирање на патот до манастирот Свети Архангел Михаил во Горно Чичево, разчистување на депониите и собирање на сметот во Горно Чичево, Чичево и Подлес, ослободување на пастиштата и слободно користење на пашата, завршување со реконструкцијата на мостот во Ногаевци, разчистување на дивите депонии низ Ногаевци и собирање на сметот, поставување урбана опрема, обезбедување на здрава вода за пиење во текот на целата година, средување на улиците низ Ногаевци кои моментално се во катастрофална состојба, одржување и проширување на мрежата за улично осветлување, дислокација на сепарацијата за песок која се заканува во зградбата на мостот во Ногаевци, формирање на Сдружение за земјоделци, со што ќе се обидеме да имаме планско земјоделско производство и ставање во функција на необработливото земјоделско земјиште, оформување на индустријска зона за привлекување на домашни и странски инвеститори, откупни пунктови за откуп на земјоделски и сточарски производи. Иницијатива за изградба на канали за водоснабдување на Брегалница и Свеќанска река, со што ќе се зголемат површините на обработливо земјоделско земјиште. Амбулантно возило за потребите на сите жители во општината. Реконструкција на регионалниот пат Градско Велес во соработка со централната власт. Подобрување на условите на Подлес и Подлешкото езеро со можност за развој на селски, ловен и риболовен туризам.
Во соработка со стопанствениците ќе создадеме услови за развој на спортот и поддршка на талентираните спортисти, а посебно ќе го вратиме сјајот на фудбалскиот клуб Локомотива, која ќе издигнеме во професионален фудбалски клуб со тимови во сите новински категории. Ќе ги стипендираме талентираните ученици и преку развој на општината ќе се обидеме да ги вратиме младите кои заради досегашната безидејност масовно го напуштаат Градско. Почитувани сограѓани, има уште многу да се каже, но тоа го оставам со вашите идеи да ја надградиме оваа програма во наредните средби до 24 март. Овие избори се за вас. Време е да се разбудиме од сонот и да направиме нешто добро за Градско, нешто за паметење. Јас сум подготвен да работам за вас и да марширам заедно со вас. Не можем да го изодам тој пат само. Градско не може да се врати само назад. На овие избори ние мораме да дадеме завет дека ќе маршираме сите заедно напред и заедно ќе го ослободиме Градско. Во изминатите години се чини дека младината е многу позагрижена околу судбината на општината. Се восхитувам и ја поздравувам храброста и решителноста на овие млади луѓе кои се движат во една насока да го искажат своето незадоволство од локалната власт и да ја поддржат политиката на Социјалдемократскиот сојуз. Денес во Градско, за жал, владее невработеност, безпарица и безидејност. Но ова наше Градско останува на младите. Дајте храбро да зачекориме по патот на нивната иднина и со јасна порака до оние кои донесоа долу береже. Оние на кои им одговара ова сценарио да не заплашуваат и залажуваат, додека истите уживаат во раскошот и привилегиите кои им ги носи локалната власт веќе 13 години. Драги мои, иднината наша и на нашите деца е во наши раце. Ако тие останат скрстени, со нас ќе раководат довек оние кои во политиката влегле поради личниот интерес и ни продаваат лажен локален патриотизам, градејќи со наши пари, тоа само пред избори, задолжувајќи ја и уништувајќи ја општината до безвест. Ние не заслужуваме да бидеме нечии марионети. Доволно сме големи и паметни, доволно видовме и верувавме во лагите што толку добро ни ги сервира изминативе 13 години. Истите луѓе кои денес со старо лице бараат доверба. Решен сум да се изборам за подобра иднина и нема да дозволам никој да настане на нашиот пат. Време е да свртиме нов лист. Време е да го вклучиме собствениот капацитет. Затоа ве повикувам масовно да излезете на избори на 24 март за мене и моите советници, бидејќи само со мнозинство на совет никој не може да ги блокира нашите и ваши предвидени проекти. Вашиот глас е ваша собственост. Со него не се пазарува и тргува. Со него ќе одлучите во каква иднина сакате да живееме.
И да подсетам, овој пат вашиот глас се брои 2 пати. Еднаш за избор на локална самоуправа и уште еднаш за побрзо рушење на оваа недемократска власт која за изминатите 7 години власт која изминатите 7 години ни понуди само реклами, лажен радеж и уцени. Градско заслужува победа. Со гласот за бројот 42 ќе дадеме шанса за подобро градско, за модерно градско. Да живее градско, да живее Република Македонија! Те покануваме на дружба во партиските простории на СДСМ и ви благодарам